Замисли, Фатима, сакам најпуќе! Фатима, сакам најпуќе! Али во една прилика што рече? Уајму Ла, жими Алла, лео енне Фатима, ако Фатима, мојата черка, Фатима бинту Мухаммед, Фатима, черка на Мухаммед, украдеше, лека таату ја дека, че ја преча врака. Како се случува и настан? Едно племе се викаше Бену Махсум, Анифиз, на која пегамбери, со селем, е капас, Емар Бен Махсум. От това племе имаше една жена по име Фатима. Исто име како? Како черка му. Ова Фатима угледна, богаташка жена, украде. Украла. И сега луѓето се прави момента, бе, како ова богата жена, угледна жена, како ќе и се сече рака, тоа ќе падне авторитетот на фамилијата. Е добро што правиме. Рече, ајде, пегаме со кога има најпоче вака близкост. Рекоа со Усаме ибн Зейд. Бидејќи Усаме ибн Зейд, пегамер му даде име Хиббу Неби. Саканиот на пегамер. И дашли миленикот на пегамер се. Многу сакал пегамер сам на Усаме ибн Зейд и на татко му. Усаме, син на Зейд. Значи и Усаме и татко му Зейд, пегамер многу ги сакал. А зошто има тоа долга приказна. И Усаме доаѓа сега. Како? А? Медијатор, посредувач. И доаѓа кај пегамбера салаллаху алейхи ве селем и вели: „Ја Расулаллах, кај Божи пегамбере, абе таа богата жена украла, таа не дека имала потреба да украле, ама така шетан, знаеш како шетан ја наговорил, ја натерал да украле, и кај ако може некако казната да отпаде, да не се сече рака.“ И тогаш пегамбер со селем посрвенува во лице и му вели: „А ташфа фи хадди мин худудиллах.“ Вика: „Ја Усаме, зарем си дошол да посредуваш во Аллахова казна? Да има толеранција во Аллахова казна? Валлахи, живи Аллах, ако Фатима, мојата черка, на Мухаммед украдеше, ја ќе прече врага. Пред Аллахов закон, тука нема разлика. Иннама кане мен кане каблекум. Вика, оние кои беа пред вас, пропадна и се уништени, и да серека фихим шериф, терекуху. Во и да серека фихим дваир, а каму алейхи хадда. Кога некој богаташ ќе направи некој харам или некој злочин, богате, ќе го пуште. А кога ќе направи некој стар, некој нема сила, некој понижен, тогаш ја врши Аллаховата казна врз него. Што? Законот не е паралелен, законот не е праведен, не е еднаков. И за богатите сирома, тука кој е богат, има толеранција. Има на некој начин привилегија да се ослободи. Ако е некој кој нема одбрана, нема заштита, нема некоја протекција, тој казна. Валлахи, жими Аллах, ако Фатима, черка на Мухаммед, украдеше, ќе ја прече врага. Значи, Бену Селем, ако била черка, кога опрашање Аллахова вера, Аллахов закон, тука нема привилегија, тука нема некој повисок или пак понизок.